Почитувани граѓани, по долги години стагнации и назадување, денес повторно бележиме развој и грабиме конедината. Се наоѓаме пред лез во НАТО и ги отстранивме сите пречки за добивање на датум за преговори со Европската Унија. Немаме нито еден отворен спор со соседите. Со силен интензитет растат платите. Социјалната помош е надградена и триплирана. Нито еден не е замолчан и секој еден е важен. Во Општина Валандова се решаваат најголемите проблеми на граѓаните. Запрена е изградбата на рудникот во Казандол, решен е проблемот со градските гробишта, целосно е реконструиран градскиот булевар Првомајска и централната детска градинка Калинка. Изградени се нова детска градинка во Брајковци и ново подрачно училиште во Казандол. Се изведува систем за наводување во вредност од 24 милиони евра. Канализационен систем во Брајковци и Балинци, се родуваат нови туристички локации и се изградија десетици нови улици. Трасиран е нов пат, кој значи надеж и обстој овде. Во тоа име ве повикувам на граѓанската трибина, која ќе се одржи на 22.11.2019 година петок во 20 часот во киносалата во Валандово. Ќе разговараме за се што е сработено до сега и за се што мора да се сработи во иднина. Ќе ги презентираме идните чекори до крајната цел. Европска Македонија со загарантирана безбедност, силни пријателства и подобар живот во неа. Ви очекуваме. Благодарам.